Hoppaj, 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 hoppaj. Kap na fotkopanje. Od umor niti mi se jade, niti usta mi se otvara. Ore, naravno da drevnam, pa sjet neke prodlužam su kopanje. Lele, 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 gospode, koliko zlato! Što da pravam, što da pravam? Što da pravam? Не знам шо да правам. Море најарно да си одам прво дома и на никого да не кажувам за оваа работа. На никого.
Što si zamislen, domajkine? Hm? Gemite da ne ti propadnale? Ili da ne imaš dovoljno pari? Ne, ori žena. Тоа што го немаш не може ни да ти пропадне. Арно, ама имам една мисла. И сега не знам дали е лоша или арна. Затоа сум замислен. Е, кажи, бре, домајкине мислата. Кажи. Ке ти кажам. Ке ти кажам, жено, ама на никого не смееш да му кажуваш. Добре, домајкине, јас да сум кажувала, јас да таква ти личам? Ајде, кога сум кажала нешто, па и сега? Е, видека те знам де затоа, си мислам. Слушай, денеска, која бев да копам на нива, седнав да се одмора. И како седнав, сум задремал. Кога? Сонив еден многу чуден сон. И сега не знам, али е на арно, али е на лошо. Ајде, кажи го сонот, ајде. Ќе го кажам, ама ако ми ветиш дека никому нема да го кажуваш. Добре, домајкине, ти кажа. Не сум јас брборлива ко вие други жени. Ајде, кажувај брзо. Добро, слушај се. Отидов јас на нива. Работев, седнав да се одмора. Како седнав, сум задремал. И кога насон, на белиот вол, една какараска, демекчавка, жива в уста му влезе и жива назад од газо му излезе. Цела? Цела. Какараска му. Добре, домајкине. Прво е смешен сон, па ти му се мислиш. Ама, мори жена, ти арно знаеш. Оти соништа не се кажуваат. Не дај Боже да е нешто лошо, може и да се исполни. Добро ми кажа, домајкине, нема да кажам на никој. Е, така. Ајде, сега јас се одморив и чудам до нанива да ја довршам работата. Оди, еви, јас имам работа. Ајде. Најдов малку време да дојдам да те видам. Арна си? Добра сум, мајко. Добра си, а? Море, не си добра нешто? Не, добра сум. Не, нешто. Ако си веселка, ама нешто не си ми арна. Да не си имаш некоја мака? Има, мама. Нема, мајко, добра сум. Имаш. Кажувај, ајде. Имам мака, ама не смеам да кажам. Оти? Маш ми рече да не кажувам на никој и јас, нема да кажам. Добра сум, мајко. Амори, керко, на мајка ли нема да кажаш? Па мајка сум или што сум? Па многу ми е мачно вака што ми зборуваш. Ич, не требаше да го започнуваш муабетот ако не сакаше ништо да ми кажеш. Добро, еве, ќе ти кажам. Кажи. Маш ми, сонувал еден многу... Сон. Сонувал дека бил на нивата. И во белиот вол, во устата му влегла една какараска, жива и му излегла низ назад. Кој е назад? Па, назад, мори, мајко. А, низ газо! Много лошо е тоа, керко. Лошо? Лошо е. Како, мори, мајко, лошо. Ама, ти за ова немај на никого да кажеш. Еве, устава да ми се залепи ако кажам некому. Ајде да не мислиме на ова. Ја сега ќе сварам кафе и нема да мислиме на ништо лошо, мајко. А, какво кафе, бе, Кирко? Ми се отпи кафето од ова сето што ми го кажа. Ајде сега да си одам ја. Чекай. Ама за ова, на никој не кажуваш. Не. Знаеме само јас и ти, ни на татко. На татко ти па ич нема да му кажам. Thank you.
Домакине, те днеска пойдов кај керката наша и кај тебе. Доста море ми е гајле, кај си имаш? И таму пиевме кафе, ама керкава гледам некако невесела и велам, керко мори, кај... Керко мори, кажи на мајка, па мајка тук ти кажеш, шо ми ти е мило? Та, не сака да кажа. А ова па зетот? Зетот ти ќе сакам да чујам за него, па зетот. Зетот отишол на нива да копа. И керкава сега и велам, керко, кажај. Зетот сонил еден сон. Зетот сонил сон. На сон му се јавила какараска. Шо му се јавило на сон? Какараска! Какараска! Му влегла во устата и низ устата му отишла низ газо. Жива! Ами жива не знам дали била жива или мртва. Абе шо се смееш бе? Страшно е! Шо ми кажуваш? Жива! Низ устата му влегла, низ газот му излегла. И за ова на никого да не си му кажала, разбра? Не, ова сега одам и на никој не му кажу. На никого, разбрали? На никого! Разбрали бе? Не може да иди. Лилейку ќе разбера други. Стојане! Шо? Ева, шо? Брат, да ти кажам нешто. Шо е? Само, види, никому ни збор. Јас не бе како брат ти имам. Не, шо? Да ти кажам нешто, ама тоа не е закажување. Ако не е закажување, тоа... Чекај, бе, чекај, брати. Шо? Не е закажување, ама не можам да издржам да не ти кажам. Шо е се? Слушај да ти кажам. Шо? Зетот мој отишол на нива да копа. Да. Како шо бил изморен, или како шо копа, да земи воздух и оттаму една какараска. Кра. Му влегла в устата. Ја дурна лоз, зади му излегла низ газо. Низ газо? Да. Низ газо? Слушай, чекай, ова, никому ни збор да не... Не, абе, ти бе, знаеш ме. Абе, тебе те знам, затоа ти велам, никому ни збор. Не. Како брат те имам, како брат. Не мери гајле. Низ газа, а? Низ газа. Не. Бај. Не. Иго се смеј. Стојале. Полека бе. Абе, какараска шо лета, ти ти мисли? Какараска. Ама, какараска тој како шо се назвала, каде отвори устата, и тоа. Цела? Да, цела. И од овде врт, и зато продолжи. Жива и здрава. Ама, слушај. Немој да ми се гагалиш да кажеш на никој. Триче, само ти знаеш и јас и никој друг. Никој збор да не сочу. Врви си по падот, ја, и муабе да не сочу. Стана. Ева, ќе те најдам да знаеш. А, утре, ќе те најдам. А. А какараската цела му влегла низ уста и му излегла низ газот. Какараската цела? Какараската. Низ уста му влегла и газот излегла? Да, не цела патила. Фитиќ патила, дженем. Цела? Цела, чути само, чути, цела. Се одмараш, а? И јас малку душа да соберам. Копав на нива, а? Па си велам да одморам малку и се думам дали да ја докопам денес цела или да оставам утре да ја завршам. Само немој да заспиеш, да не ти дојди какараската на сон пак. Шо рече? Шо, за какараската ти зборувам. Значи сте разбрале веќе. Знаев јас.
се скинав не од смење, кој ни кажваше татко е на женати. И од каде сона таков сон? Какараската да влези од устата, а да излези низ газот, а? Соништа. Не ги бираме ние, сами си доаѓаат. Уште ми е смешно кој ќе се сетам. Ај, работи си ти, и јас имам некоја работа, ај. А јас со сиот ум ќе ја кажев за казанот со злато. Сетне, не само нашето село, и цела царствина ќе дознаеш. И зошто не сакаш да ми кажеш каде ќе одиш до мајкиња? А мори сто пати ти кажав дека в град ќе одам. Добро, град, разбрав за град, ама кажи ми каде, со кого, зошто одиш во градот? Кога ќе се вратам, тоа што ја ќе ти го кажам. А сега нека ти каже таја какараската. Па ти веднаш се разлути и да знаеш дека јас само на мајка ја кажам. А мори не ли убаво ти реков ни на мајка, ни на татко, на никој? А ми кажа, па не сум те чула дека не треба ни на мајка да кажам. Ај, доста се ја. Што? Пат ме чека. Е, ајде, оди. Со здравје. О, не го прашав дали треба да кажам дека замина в град. Те молам, бре, човеку, да ме пуштиш кај царот. Еве, три дена доаѓам. И уште три дена ќе доаѓам, додека не ме пуштиш да влезам кај царот. Оти, ова што го имам за кажување, само на царот можам да му го кажам. Добро. Добро. Ќе одам, ќе го прашам. Ама ако се налути, да знаеш, ти ке ми го береш гревот. Чекај тука. Добро, ќе чекам. Слушај, ова, прв пат го правам. До сега не сум го прашал. Ова само за тебе, да знаеш. Чекај тука.
Нема да се верува. Царот рече дека ќе те прими. А добро, кога ќе влезеш кај него, знаеш што треба да правиш? Знам дека ако не знам, треба да се поклонам. Така е. Ајде. Да, е, оддолу. Го знам само јас, а сега ќе го знаеш и ти, честити царе. И никој друг не сакам да го знае, за да не си ја најдам Белјата. Пред некој ден, орав, копав на нивата моја и седнав да одморам. Како седнав, сон ме фати. Легнав, дремнав и кога насон, слушам еден глас. Гласот ми вели, да ископам на местото кај што лежам и ќе најдам злато. Јас го сослушав гласот честити царе и ископам. Кога ќе видам, што да видам. Вистина, злато честити царе. И ти дојде овде кај мене ова да ми го кажеш, а? Зошто не се го зеде златото одма, а? Ама не честити царе, не беа тоа 2-3 златници. Тоа, честити царе, е цел казан со злато. И јас си велам, ова сигурно е на царштината. А ако е на царштината, само царот може да каже што и како да се прави со тоа злато. Е, па види човеку, ако е вака како што велиш, ќе биде арно за тебе. Ама ако ме лажиш, ќе ми ти летни главчето од рамениците. Е, оти да те лажам, честити царе. Бидувало така? Е, па сега дали бидува или не бидува, ќе видиме. Току ние вака ќе направиме. Ти ќе останеш овде, ама ќе кажеш кај е местото со златото. Јас ќе испратам војници таму. И ако го најде златото и го донесат овде, тогаш ќе те пуштам дома. Како ќе заповедаш ти, така нека биде, честити царе. Стража! Заповедај, честити царе. Однеси го во една од одајте. Хајде. Добро. Се беше така како што кажа чесен човеку. Го најдоа златото, го зедоа и го донесоа. Ама,
Јас половина од тоа злато го оставив кај тебе дома, кај жена ти. Леле, леле, што си направил, честити царе? Што бе? Како што, каква е таа сега на сите им има кажано? Глава од народ нема да можам да кренам, честити царе, од комши, арами. Леле, леле, ти не ја знаеш каква е. Шо има една уста, ич не ја затвара. Бе, човеку, сите жени се исти, знам. Затоа јас реков да ја кажат никому ни еден збор да не кажува за ова. Е, сега ако си рекол така, та уште повеќе ќе кажува. Туку слушај, честити царе, ако сакаш да ме пуштиш сега јас да си одам дома додека има време, додека не кажала никому, и ако можам на време да ја запрам. Ози, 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 ама јас ово го направив да ти помогнам, зашто знам дека сиромаштијата е многу тешка, ама и многу пари многу тежат. Сполај ти, честити царе. Оди. Уста не затворала. О, си дојде до мајкине. Фала му на Господ што си дојде и... Не оди ме кажуваш? Ја се си знам. Царските луѓе дојдоа и се ми кажа. И сега знам дека имаме многу богатство. До мајкине имаме за јадење, за пиење, за цел живот и ќе ни остане. Убава, многу убава работа направил царочино. Само слушај, едно ќе те мола. За ова, никој ништо не смее да знае. Зошто да не зна? О, јас на сите раскажам до мајкине. Има село, село да знае дека ти си многу чесен човек. Дека парите што си ги нашол, не си ги сел за себе, туку си му кажал на царот и дека царот добро те награда. Па што има тука за криење? Цело село нека знае дека јас имам чесен до мајкин. Абре, амам бре, господи бе, амам бе, ами кај ќе одам, мори сега, кај ќе се кријам? Зошто? Ами како зошто, мори? Мори вратата ли ќе можам да ја затворам од луѓе шо ќе идат и пари шо ќе бараат? И сите пари да им ги разделам на сите по селото, пак ќе мислам дека премногу имам, а имам. Имаш. Кажала? На цело село. Ете, му кажав јас на царот каква жена имам. Царот ми нареди да појдам сега низ цело село, на сите да им кажам, дека тој наредува. Од сега, никој не смее ни кокошка да ти добре. Не, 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 не. Не правете го тоа. Кажи му на царот дека јас половина од златото што го имам ќе го разделам на селаните. А другата половина ќе ја земам со мене и ќе одам некаде кај што никој не ме знае. А жена, пака ко отвори уста? Е, тогаш ќе му ја пратам на царот и тој нека и суди.